Кога е вакво мислењето на мнозинството граѓани во Македонија, дека така се добиваат тендерите, како очекувате да ви веруваат дека вашите фирми ги добили на честен начин тие тендери во Струмица? Заради тоа што нема ниту една жалба, на било кој, никој не се жалил, никој не го оспорил тоа. И јас не сум дознал кога се случило тоа, да за 109.000 денари за овој промет конкурира некаде, или за 64.000 денари некаде се конкурира. 820 плати дават овие фирми. Овие фирми живеат и обстојуваат во Струмица и со нив живеат 820 семејства секојдневно. Со својата продуктивност продуцираат еден куп даноци во буџетот, еден куп со работници како фирми од кои што живеат и тие фирми. Јас се гордеам со моето семејство и заради тоа овиот мој политички противник знае тоа да го злоупотреба. Тоа се фирми на мој први брат очеде, втори брат очеде, подалечни роднини, не е тоа на заев. Добро имате и браќа и така е. Татко. Така е, но кога ги зборуваат заеви, зборуваат за сите. А сите имат и први и втори брат очеде. Јас се гордеам со овие мои роднини. Зошто? Оти прекосат на времето се борат да дадат на времено плата, да платат придонеси, да платат даноци пред државата.